Ако ти има воспаление на палатиналните тонзили, се чести заболување во било кој период од животот, но секако нели почести се во детската возраст, некаде измеѓу 4-та и 15-та година од животот и актуелни се во овој период од годината, односно на почетокот на есента. Овие воспаленија во глобала се бактериски воспаленија и според испитувањата кои што се направени, најчест предизвикувач е бета-хемолитичен стрептокок од групата А. Кога започнува воспаление на третиот крајник, обично првите симптоми се продромални, односно предвестници, не укажуваат дека баш ќе се случи воспаление на крајниците затоа што можат да наликуваат и на вироза. Односно, одат со една покачена телесна температура која што може да биде како благо покачена, со една болка по мускули, зглобови, чувство на омалаксаност и тоа трае така неколку дена. Понатаму, вториот, третиот ден може да се јавува болка во грло, која што може да биде со различен интензитет од болесна до поинтензивна болка, дури и толку јака болка, која што ќе направи одежното голтање. Тоа е особено често во случаите кога имаме и гноен ексудат, односно гнојна ангина. Температурата станува повисока, телесната температура, омалаксаноста станува појака и скоро секогаш се јавуваат болки во ушите еднострано или обострано и се јавува оток на лимфните јазди во вратот, односно цервикална лимфаденопатија и обично тоа е веќе периодот кога пациентот на вистина се решава да го посети својот доктор. Кога правиме поделба, има голем број на поделби на воспаленијата на палатиналните тонзили, но најчести се следниве. Ангина катаралис е тонзилофарингит кој што манифестира оток, хиперемија, црвенило на палатиналните тонзили и на фарингиалната слузница. Ангина лакунарис представува гнојно воспаление, односно има гноен ексудат кој што е лоциран во лакуните и затоа крајникот добива еден специфичен точкест изглед. Ангина конфлуенс представува ангина каде што гнојниот ексудат е како распослан како чаша од озгора врз целиот крајник и четвртиот ентитет е ангина фоликуларис која што ја среќаваме како жолти проминенции од фоликулите и таа е најретка.